За да види од каде му потекнуваат оние кои го гласаат, односно македонците во Австралија, парламентарецот Волонго во посета на Битола, задоволен од она што го видел, се враќа побогат со знаења за Македонија. In Macedonia, I see plenty of opportunities for. Видов дека луѓе што ги интересира за да инвестираат, има одлични шанси да ја искористат таа ситуација, каде што значи од владата имаат одличен начин на такса. Градоначалникот не објасна дека во Битола, ако ја пополна таа критерија што е одлучена од градоначалникот и општината, луѓето ќе може да успеат многу. Задолжително му било посочено да ја посети Битола. Кога слушна дека би сакал да дојде да ја посети Република Македонија, му рекле дека морате да одите во Битола, не само што е прекрасна Битола, него девојките, жените се најубави во свето, а што е најважно, тотално се сложе, извинете, сношти, кога го прошетав на широк сокар. Во посетата бил топло пречекан од државниот врв, председателот и министерот за надворешни работи, и во Австралија ќе се залага за уставното име на Република Македонија. I think if there's a message I can take back to Australia from my visit. Рече дека е потребно не само тој, секој еден во владата да покаже интерес за Македонија, за Република Македонија. Тоа е да се борат за Македонија да добие признание во интернационалната комјуна и исто во НАТО. Тој посебно ќе проба и тоа го верува дека е правилно и точно Македонија да биде призната под уставното име од држава Австралија. И тоа ќе проба со цела енергија да го направи со неговите пријатели во владата на Австралија. From our federal parliament to work with our supporters in Australia to help you achieve those goals. Градоначалникот го запознал со поволностите за инвестиција во градот. Прошуваше кои се поволностите, вие знаете, јас му ги објаснив сите наши приоритети од индустријската зона Жабени, од делот во касарната, за инфраструктурниот дел зборувавме, за историјата на градот зборувавме, ме прашуваше за културата, многу слушал за нас дека Битола амбициозна да направи своји филмски студија, прашуваше што е тоа на площадот што го имате и така натаму. Мислам дека со заедничко посредување во иднина сите наши македонци кои што живеат во Австралија, а се надевам и дел од нашите кои што се тука, од ова наше заедничко пријателство со господинот Стефан, ќе видат бенефит. Значи, дали тоа ќе биде во директни контакти со инвеститори, дали тоа ќе биде во политичката сфера и поддршката, само од политички аспект, навистина е релативно, но во секој случај пред нас има еден човек кој што е голем пријател на Република Македонија. Ова пријателство Талески го оцени како многу важно за воеднина, за да се создадат услови за поинтензивна соработка меѓу Австралија и Македонија.